Последниот случај со екс-директорот на УБК Сашо Мијалков, кога апелациониот суд му ја укина затворската казна од 12 години за случајот со незаконското масовно прислушување, Таргет Тврдина, е типичен пример за нефункционирањето на системот, вели во разговор за Глас на Америка адвокатот Ардиан Демири. Кој што мисли дека случајот со господин Мијалков е проблем на судството, односно производ на судството, мислам дека воопшто не ги разбира работите. Проблемот со господин Мијалков е резултат на политички договори, кои што за жал судството се уште не е во нивото за да одолее на таквите после притисоци. Поради немање капацитети, како во смисла на интегритет, како во смисла на професионални профили, станува на крај жртва и сите копија се кршат врз грбот на судството. Веќе подолго време во Северна Македонија се заговара идејата за ветинг во судството, односно проверка на работењето на судиите. Па за чудо најголем поборник сега на ветингот се појавува за чудо, значи за моје изненадување, партијата ДУИ, која што 20 на години е на власт во оваа држава и која што има тотална контрола како врз начинот на поставување на судии, системот значи, и така и врз начинот и системот на поставување на обвинители, а исто така и за нивно разрешување. Демири вели дека за такво нешто сепак се потребни уставни измени. Морате да утврдите, односно да определите дека меѓу другото начин на разрешување на судија е како резултат, односно како одлука на некоја постапка наречена ветинг во некоја посебна комисија која што ќе донесе било каква одлука за утврдување на одговорност, а и разрешување понатака на таквите суди. Тоа е едниот проблем и вториот проблем, кој што мислам дека воопшто и кој што мислам дека само е ова ветингот како категорија за замајување на јавност, е фактот што ветингот не е процес кој што дава резултат денес за утре. Ветингот значи е процес кој што е долготраен. Како пример за тоа ја наведува Албанија, каде процесот на ветинг започнат уште во 2015 година се уште трае. Дури 70% од тамошните обвинители и судии биле офатени со овој процес. Помалку од половината биле потврдени на таа функција од страна на независна комисија. Мислам дека што и да донесете вие во рамките на еден систем, односно во рамките на правниот систем, било то ветинг, било то што и да е. Доколку во државата и во општеството не се воспостави, односно не се подигне здрав систем во кој што одговорност ќе се бара за секој пропуст намерен и посебно намерен. И така во кое што ќе има отчетност, ќе има одговорност, ние можеме и 100 ветинзи и 100 други начини да изнајдеме за решение на проблемот нема да ни биде решен. Вели дека пред да се донесе одлука за ветинг, треба сите чинители во државата да признаат дека досегашниот избор и разрешување на судии е промашен. Доколку не реши ова општество, не решат овие политички елити во државата, дека судството не смее да се чепка, дека судството не смее да се врши притисок, дека судството треба како независна власт треба да си го остаат, да се развива и да функционира самостојно и независно од извршната власт, мислам дека нема да имаме никакви резултати, односно само ќе ги смениме актерите. Инаку според последната анкета на ИРИ, само 4% од граѓаните му веруваат на правосудството. Тоа е намалување за дори половина во однос на претходните испитувања, кои покажаат доверба од 8%. За Гласот на Америка од Охрид, Мики Трајковски.